Има барем малку радост оваа празнична сезона по многу мрачна година. Но низ Париз и другите европски метрополи, многу граѓани се соочуваат со последиците од војната во Украина. Зохра зема бесплатна храна во француската престолнина. Од здравствени причини останала без работа во медицинска установа. Годинава беше многу тешко. Цените растат на се, на кирија, струја, газ, телефон. Осумте пакети на санкции од Европската Унија врз Москва поради војната ги зголемија цените на храната и ја прекинаа доставата на ефтина руска енергија. Брисел вели дека е зацврстена европската решителност. Нема да мируваме додека Украина не го победи рускиот председател Путин и неговата незаконска и варварска војна. До сега Европската Унија реагираше прилично брзо и компетентно за она со што се соочува, што на некој начин е навистина беспреседан. Европската Унија испрати милиарди долари воена и хуманитарна помош за Украина и прифати милиони украински бегалци. Но како што доаѓа зимата, се зголемуваат трошоците за подршка за Украина и одржувањето на европските вредности. Експертите велат дека Европската Унија најверојатно ќе западне во рецесија. Хуманитарните организации велат дека им помагаат на социјално ранливите категории луѓе. Загрижувачки е дека има многу млади луѓе, студенти на кои им е тешко да истераат до крајот на месецот. Потреба од помош имаат и самохрани родители и постари луѓе со мали пензии. Европската Унија се подготви за зима со складирање на газ кој не е од Русија, бара нови добавувачи, понекогаш свртувајки се кон јагненот. Но некои земји се уште може да се соочат со повремен прекин на струја. Меѓу нив е и Франција, каде половина од незините нуклеарни реактори се исклучени заради поправки. Европскиот термостат е се понизок. Штедливите светилки се дел од празничниот декор. Париз, градот на светлината, не е толку осветлен годинава. Фактот што добиваме помалку енергија, дека стануваме посиромашни, а економијата оди кон рецесија, може да доведе до замор за војната во Украина. Европското единство веќе покажува неколку пукнатини, а засега нема крај на војната во Украина. Нејасно е дали Европската Унија ќе излезе посилна од овој предизвик.